Ви посакувам убав викенд и ве поздравувам од преубавото Беровско езеро. Вака стој во денешниот пост на Фейсбук на генералниот секретар на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Иако само пред неколку дена, тој исто на својот профил апелираше граѓаните да ја сватат сериозноста на COVID-19 и да останат дома. Сепак, замина на Беровско езеро да ги наполни батериите. Наполнете батерии во овие неколку дена во текот на овој полициски час. Седете дома. Одгледајте некој добар филм. Затоа јас од срце ви го препорачувам документарецот за Майкл Джордан, The Last Dance. Навистина ме инспирираше и ме подсети на неколку важни работи. Фантастичен филм во 10 дела. И од понеделник ве молам сите да бидеме многу посвесни за она што се случува. И многу поодговорни. Малку не достига за успех, но уште помалку за разочарување. Ајде да не се разочараме сами од себе. Ајде да се гордееме на себе. Затоа внимавајте на своето, внимавајте и грижете се и за туѓото здравје и останете дома, останете здрави. Потполно ги разбирам сите тие кои се нервозни заради полицискиот час, новиот полициски час. Прашањето е зошто се случи. Николовски попладнево за телевизија 24 одговори дека не прекршил ниту еден карантин, а бидејќи мерките биле помалку рестриктивни во неговиот крај, се прошетал до Беровско. Ви го пишувам ова од мојот роден град, Крива Паланка. Не сум прекршил никаков карантин, ниту некогаш ќе го игнорирам поставениот ред. Скопје е под целосен карантин од 80 часа, но оние кои апелираа до граѓаните да останат дома и да ги почитуваат препораките и мерките препорачани од самите нив, први го напуштија градот. Покрај генералниот секретар Љупчо Николовски, надвор од Скопје се и функционери кои по потекло не се од Скопје или имаат имоти во туристичките места. Скопје за 80-часовниот полициски час остана и без закрилата на својот татко, Петре Шилегов, кој за телевизија 24 потврди дека е на својот имот во Маврово, кој го смета за свој дом. Подпредседателот на ВМРО ДПМН е Александар Николовски не информираше дека е во својот роден град Охрид, напоменувајќи дека нивната партија била против воведувањето на овој карантин. Целосниот полициски час важи за само 4 града во Македонија, а масовното распространување на жителите од овие градови низ Македонија деновиве ги зовре социјалните мрежи. Но Министерот за Здравство ја подржа одлуката на граѓаните кој го напуштија главниот град. Секако кај продолжен викенд се очекува да се испразнат големите места, да се наполнат туристичките. Мора да се почитуваат мерките. Ние ќе треба да научиме да живееме со овој понатамо. Секој следен викенд ќе биде субаво време и е можност да луѓето заминат во туристичките места. Ние во мерките за олабавување у следните чекори планираме и отворање на хотелите и така натаму. Затоа, каде и да одат граѓаните, дали во рамките на своите места, дали посетуваат места. Овие превентивни мерки се универзални, важат за секого и секаде. Маската, дистанцата и честото мијење на раце. И покрај очекувањата за напуштање на жителите на четирите најзагрозени градови за време на целосниот карантин, министерот Филипче не даде одговор зошто сепак одлучиле да воведат ваква мерка.